Јас сум Жаклина, тренер за личен раст и развој, коуч под супервизија. Вие сте на каналот Ти можеш, а во денешното видео ќе изработиме една вежба за опуштање на телото и ослободување од она што сме го наталожиле во претходниот период. Пролете, па е време за пролетно чистење. И не само за чистење на просторот во кој живееме, туку и на нашите мисли и на нашите тела. За така исчистено и опуштено да може да ги прими сите благодети кои ни ги носи пролетта, убавото време, сонцето. Ќе работиме една вежба која што е површинска, значи не навлегуваме во длабоки процеси, не работиме со енергии, не се исцелуваме, не заменуваме никакви медицински третмани и методи, туку само се опуштаме. Ако имате поголеми очекувања, оваа вежба не е за вас. А ако имате некакви физички предизвици, здравствени и некакви болки, тогаш слушајте го вашето тело и таму каде што ќе почувствувате поголема и посилна болка, дозволете му на телото да ви каже што има. Констатирајте дека ве боли и дишете на нос, издишете на уста, со цел да внесеме повеќе кислород кон тие места кои ни се предизвик, болни, и продолжете понатаму. Доколку чувствувате силна болка или голем отпор, само дишете и полека вратете се во реалноста и прекинете оваа вежба. Одговорноста останува, се разбира, на вас, затоа што телото е ваше и затоа што целта на оваа вежба е да го слушаме телото. Не притискајте, не форсирајте, дозволете малку да одмориме со умот и со мислите, а повеќе да го слушаме телото и телото да ни каже и покаже што сака, што не сака, а ние да го испочитуваме тоа. Повлечете се во тишина, вежбата ќе ја работиме со затворени очи, меѓутоа ако имате некаков проблем со тоа, слободно останете со отворени очи, фокусирајте се на некоја точка, обидете се да се опуштите најмногу што можете. Седнете во положба која ви е вас удобна или легнете, погрижете се телото да ви биде отворено и опуштено. За да ни биде поуспешна вежбата, можете да се визуелизирате, да замислите дека пред вас има некаква канта или некаква торба, сѐ она што не му е потребно на вашето тело, може да го фрлате во кантата или во торбата. На крајот од вежбата да ја испразниме, односно исфрлиме и кантата и торбата. Почнуваме со дишење. Вдишуваме на нос, издишуваме на уста, најпрвин поплитко, потоа подлабоко. Еднаш, два пати, три пати. Почнуваме од стапалата. Почувствувајте ги стапалата. Проверете дали се опуштени. Проверете дали некаде чувствувате притисок, непријатност, болка. Бидете накратко во тоа чувство и потоа прашајте го вашето тело, односно вашите стопала, дали сакаат да се ослободат од болката и притисокот. Ако се подготвени да го отпуштат, помогнете им, вдишете длабоко и со издишувањето ослободете ја болката, притисокот и фрлете ја во празната канта. Продолжете понатаму преку глуждовите, во долниот дел на нозете, на листовите. Опуштете ги. Почувствувајте ги. Проверете дали ви се опуштени и вдишете воздух длабоко на нос, за да стигне до нив. Соберете ја сета болка, притисок, трнење и обидете се да ја издишите. Можете уште еднаш. Дишете кислород, светлина. Дишете длабоко. Соберете ја болката, непријатноста, трнењето. Издишете ги ако ги има и фрлете ги во корпата. Доколку, се разбира, чувствувате дека вашите нозе се подготвени за тоа. Не инсистирајте, не притискајте. Одиме понатаму, над колената. Почувствувајте го тој дел над колениците. Проверете дали ви се опуштени. Дали чувствувате нешто? Дишете на нос и внесете енергија, светлина, воздух во горниот дел од нозете. И издишете. И ако издишавте болка, притисок, напнатост, фрлете ги во кантата или во торбата. Одиме понатаму на грлицата, на задникот, на внатрешниот дел. На половите органи и органите за варење. Опуштете ги најмногу што можете. Проверете дали имате некаков притисок, болка. Чујте што ви кажува тој центар на вашето тело. И ако чувствувате некаква болка или напнатост, вдишете длабоко и внесете светлина, енергија, љубов. Задржете го малку воздухот, соберете го притисокот и издишете го полека. И уште еднаш издишете право во корпата или торбата. Ако имате потреба, направете го тоа уште еднаш, а ако имате притисок или отпор кој ви предизвикува посилна болка или голема непријатност, само дишете, нежно и полека, на нос, на уста, и бидете во тоа чувство. Одиме понатаму. Во предниот дел, белите дробови, срцето, градите, се до рамениците. Почувствувајте дали таму има некаква напнатост, притисок, дали слободно дишете, дали има некакви пречки, вознемиреност, треперење. Останете малку во тоа чувство. И потоа вдишете длабоко. Чувствувајте како поминува воздухот низ вашите органи за дишење. И кога ќе издишете, обидете се да издишите се што ве притиска, доколку вашите гради, бели дробови се согласни на тоа. И ако издишавте болка, притисок, напнатост, фрлете ги во кантата. Одиме полека. Рамениците. Почувствувајте дали вашите раменици се опуштени, дали имаат некаков товар, тежина, дали се здрвени, напнати. И потоа опуштете ги полека и рацете, и дланките, се додека не почувствувате топлина во дланките. Проверете дали некаде чувствувате тежина, притисок, напнатост, можеби болка. Не брзајте. Дишете длабоко, издишете. Обидете се да им испратите доволно кислород до крајните точки на дланките, до таму каде што можете, вниманието таму каде што му е пријатно на вашето тело. И полека одиме на грбот. Почувствувајте дали грбот ви е напнат, дали чувствувате некакво трнење, студенило, притисок, болка. Одете нежно по грбот надолу, до половината. Опуштете го. Опуштете го најмногу што можете. И потоа вдишете длабоко. Вдишуваме воздух, кислород, енергија, светлина. Најмногу што можеме. Го задржуваме малку, а на издишување се обидуваме да ги собереме сите оние притисоци, болки, пречки, доколку имате болки во грбот. Само дишете, нежно дишете. Проверете од стопалата преку нозете, стомакот, градите, рамената и рацете. И полека стигнете до вратот и грлото. Опуштете. Опуштете благо, опуштајте полека. Опуштете го грлото, вратот, вратните пршлини. И вдишете длабоко, издишете. Проверете дали воздухот со леснотија поминува низ вашето грло и вратот полека се опушта. И ако имате потреба, уште еднаш. И ако издишавте болка, притисок, напнатост, фрлете ги во кантата. И ни остана уште главата. И најпрвин ќе ги освестиме сите делови. Преку лицето, опуштете ја брадата, долната вилица, јазикот, горната вилица, образите, носот, ушите, очните капаци, челото. Одете полека кон темето. Испуштете се назад, по задниот дел на главата, за да се споите со вратот. Проверете дали главата со сите делови на неа е опуштена. Опуштете се. Ако имате некој притисок, болка, бидете нежни со себе. И одиме уште еднаш. Длабоко да вдишеме и да издишеме, собирајќи се што има во главата, за да го фрлиме во корпата или во торбата. Дишете длабоко онолку колку што ви е пријатно. Задржете го воздухот онолку колку што ви е пријатно. Спуштајте го со брзина која што ја одредува вашето тело. Чувствувајте како телото ви се спојува и главата, и рамената, и рацете, и грбот, и над колениците, и под колениците, и стапалата. Се е опуштено. Замислете како легнувате во зелена трева, а околу цвеќиња. Почувствувајте ја земјата под вас, стабилно. Погледнете го небото над вас. Дозволете му на сонцето и сончевите зраци да ве помилуваат по целото тело. И нежно и тивко ветерче, кое ќе однесе со себе се она што ќе дозволи вашето тело. Вдишете, издишете ако имате потреба. И да не ја заборавиме кантата, или торбата. Полека. Така како што вас најмногу ви одговара. Може да повикате и помош. Ако не сами, однесете ја до некоја провалија и истресете ја таму или уште подобро фрлете ја и заблагодарете се на земјата и на воздухот кои што ќе ги разградат сите тие болки, притисоци и ќе ги претворат во позитивна енергија. Кажете му на вашето тело: „Ти благодарам.“ Стегнете ги рацете во тупаници за да се почувствувате себе си. Размрдајте ги рамената кога ќе бидете подготвени. Добре дојдовте назад. Се надевам дека ви беше пријатно, дека оваа вежба ве опушти, дека ве ослободи од некои притисоци и болки. Доколку ви се допаѓа, можете да ја правите секој ден, можете да си направите ваша верзија, може да ја правите и пократко. И вежбата има една цел: опуштање на телото, освестување на сите тие болки и притисоци и ослободување од нив толку колку што можеме, толку колку што нашето тело дозволува, толку колку што е подготвено. Значи, целта е да го слушаме нашето тело, да бидеме едно со него и да бидеме благодарни што ни служи. Се гледаме наскоро во некое друго видео со некоја нова тема или некоја нова вежба. Ставете лајк, споделете го видеото со некој што мислите дека ќе му помогне. Напишете ми коментари и забелешки. Поставете прашања, дајте предлози за други некои видови вежби. Имајте убав ден.